Повелете прашање. ВМРО-ДПМНЕ ве обвинуваат за цензура со акцискиот план на владата за регулација на лажните вести. Кој е вашиот коментар? Апсолутно не станува збор за никаква цензура. Нашите политики во однос на слобода на говорот може да се види и низ призмата на извештаите на Репортери без граници, да ги земеме за пример, каде што Република Северна Македонија има отскокнување за 15 позиции кон позитива. Тоа укажува на третманот на оваа влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со коалицијата кон медиумите, кон новинарите. Апсолутно не може ВМРО-ДПМНЕ, која што затвараше медиуми, не може ВМРО-ДПМНЕ, чиј што лидер и поранешен премиер беше и главен уредник во речиси вестите, таму каде што не можеше, правеше притисок и знаеме, а вие новинарите најдобро знаете, каков беше односот за време на режимот на ВМРО-ДПМНЕ кон новинарите и кон медиумите. Ви благодарам.